денеска е процкам, денеска им простуваме на оние што ни сгрешиле, но за недела дена нема процка, за недела дена нема да му простиме на Груевски и на неговите за се тоа што ни го направи изминатите 7 години. За недела дена ќе ги победиме! Поситувани! Добре дојдовте во срцето на Македонија, во срцето на Скопје, во срцето на Центар, во срцето на Обштината, која што ќе ја добиеме уште во првиот круг и конечно повторно Обштина Центар ќе биде во раците на оние што ја заслужуваат. Го слушаме Груевски како секоја вечер вели дека Скопје се сака со дела, Центар се сака со дела, Куманово се сака со дела, Битола, Прилеп, Струмица, и никој да го прекине од позади да му каже: Груевски, проблемот е во тоа што тебе Македонија повеќе не те сака. Македонија бара да си заминеш. Тоа е основната порака. Е, ајде да ги видиме тие дела на Груевски. Ајде да видиме колку Груевски ја сака Македонија. Целосен колапс на македонската економија. 17 месеци поред имаме пад на индустријското производство. Наместо раст на македонската економија, нашата економија тоне и се наоѓаме во рецесија. Први сме по сиромаштија, први сме по индекс на мизерија во Европа. Невработеноста е огромна, а за жал на табелата на млади невработени повторно сме први во Европа. За 50%, дупло, откако е Груевски дојден на власт, падна економската моќ на граѓаните. Пред да дојде Груевски на власт, можевме да купиме дупло повеќе леп од колку што денеска може да се купи во Република Македонија. Ајде да ги видиме неговите дела од аспект на демократија. Во која земја денеска се тепат пратеници и се бркаат надвор од собранието? Во која земја денеска се бркаат новинарите надвор од собранието? Македонија падна на 116-то место, односно за 3 години падна за цели 82 места на слободата во медиумите. Денеска сме во друштво со Нигерија. Тоа е лицето на Никола Груевски и на неговите резултати. Меѓутоа, погледнете на недела дена пред изборите како изгледа Македонија. Целосна медиумска окупација. Цела Македонија исплакатирана од нивните плакати. Цела Македонија окупирана преку медиумите. И не сакат да кажат дека на ден трошат 300.000 евра за нивните реклами. Во моменти кога ја имаме најголемата сиромаштија, кога граѓаните не само што месецот, не само што неделата, него денот не знаат како да го пребродат, они трошат за 3 дена 1 000 000 евра. Погледнете им ги анкетите, Груевски води секаде, и во Скопје, и во Центар, и во Карпош, и во Струмица, и во Куманово. Па слушайте, Груевски води во Париз, и во Лондон, и во Москва. Груевски на секаде ќе победи во Европа. Почитувани пријатели, ако 7 години го трпиме овој режим на Груевски, тогаш што да кажеме ние во Центар, кој што 13 години, цели 13 години се наоѓаме под власта, се наоѓаме во канџите на ДПМНЕ. Двата мандати на Аларова и овој последниот на Тодорович се чист пример како не треба да се работи. Како граѓаните зборуваат за становите на Ларова. Како зборуваат за кадните гражи на Тодорович, кои што од јавна површина стана преку негова собственост. Меѓутоа, нашиот мандат ќе биде чист и чесен. Четирите години кои што се пред нас ќе бидат сосема поинакви од 13-те години кои што се позади нас. Голем страв ги фати за Центар. Погледнете што прават. Ги кршат штабовите, измислуваат афери за мене, дека имам 5-10 станови, дека имам градежни фирми, дека сум влегол да работам задно со градежната мафија. Денеска цел Капиштец е со памфлети
против Жирновски Андреј и против нашата коалиција. Ајде да ги исчистиме нашите дворови, нашите куќи, нашите станови, нашите улици од овие валканици на ВМРО ДПМН. Време е конечно да ги победиме. Нашата битка која што во центар трае 13 години, ќе ја завршиме за 7 дена и тоа во првиот круг ви ветувам. Мора да победиме. Никола Груевски, за 7 дена те чека ревизија за Скопје 2014. Тоа го ветувам овде на площадот. Граѓаните на центар на Скопје и на Македонија мора да знаат каде отидоа нивните пари. Почитувани пријатели, ги слушам како велат, кога зборуваат за центар, дека ќе дозволат Македонија да падне, ќе дозволат и Скопје да падне, но центар нема да падне затоа што ќе падне крв. Немојте да наседнувате на нивната кампања на сеење на страв. Да, нешто ќе падне на 24 март, но нема да падне крв. На 24 март ќе падне ВМРО ДПМН. И тоа Груевски мора да го знае. Ве молам, не само да го дадете својот глас, туку сакам овој пат да го подигнеме гласно нашиот глас. Да гласаме не за другите, туку за себе. Да гласаме не за минатото, туку за иднината. Да гласаме не за античка и за барокна општина, туку за модерна и европска општина и модерна и европска Македонија. Мора да знаат дека ќе ги стигне казната за 7 дена. Овие локални избори не се обични избори. Овие локални избори се референдум за тоа до кога ќе трае власта на Никола Груевски. Секој глас на овие локални избори повеќе за нашата опозиција е ден помалку за Никола Груевски. Нека тоа биде најголем мотив, почитувани пријатели, масовно да излеземе на изборите и да кажеме стоп на овој криминал, стоп на овој режим. Уште еднаш ве повикувам, масовно да излеземе на изборите, повторно да си ја вратиме нашата слобода, нашата демократија, нашиот град, нашата општина и нашата Македонија. И во овој момент победничката коалиција Сојузот за Едината не само што е најдобрата опција, нашата коалиција е единствената опција на овие избори. Да живее Центар, да живее Скопје, да живее Македонија!